Еве средношколците и вчера и денес продолжуваат со протестите. Кажете ни, која е вашата цел? Знаеме, ама сепак да повториме. Да, нашата цел ипак е математика да ја отстраниме како задолжителен предмет од државната матура, бидејќи мислиме ние дека не е правено само гимназија како за пример да полагаме математика и вака сите во што сме поделени по пакетите, значи ни една уметничко на пример што сме или на општо учиме историја или уметност. Не знам што не е потребат од математика кога ќе запишеме факултет или за понатаму во животот. Мислам, денеска технологијата е толку развиена што мислам дека веќе да убаво би било математика да се знае, но мислам во практика секој ден да се искористува до толку способноста математика да знаеме не е веќе она како што е било пред некоја година. Ќе продолжите ли со протестите? Да, додека нашиот глас не се слушне, нема да престанеме. Мислам дека имаме право ние да си издадеме нашето мислење и сакаме да бидеме слушнати и нема да престанеме. Дали планирате да идете во Скопје или само на локално ниво? Ако дојде до тој степен, мислам дека ќе треба да одиме во Скопје, бидејќи тука во Куманово гласот не ни се слуша. Буквално се преправат како ништо не се случува, дека никој тука позади не вика, дека не знам. Значи не планирате да престанете со? Нема да престанеме. Дали ќе посетувате настава? Настава нема да посетуваме. Мислам дека ова ќе биде најгово решение да им го привлечеме вниманието ако престанеме да одиме на настава. Сепак ќе видиме времето ќе покаже што ќе се случи.